Во Македонија секогаш има потенцијал, само треба да се направи систем, сето тоа да се потикне и да се направи една развојна образовна политика и сите тие, дали се девојчиња или момчиња, се вклучат низ тој спортски образовен процес. Голем број научни проекти зборуваат дека од тука треба да се почне, значи уште од најмала возраст треба да ги потикнеме наставниците, воспитувачите, учителките, професорите по физичко, особено кога се изведуваат физичка активност или на часот по физичко образование, да им дадеме можност сите преку спортот да се реализираат, односно да ја направат базата за да станат силни, храбри личности пред појава на пубертетот. Ние навистина можеме да се пофалиме со вклучување на една нова законска измена во основното образование од прво до пето одделение за вклучување на професор по физичко образование. Не само за здравје на децата, него и правилно изведување на движењето. Кога правилно ќе се изведе движењето, подоцна ќе може да се наградат сите оние и физички и ментални перформанси. Меѓутоа, науката зборува дека од тука треба да се почне низ целиот воспитно-образовен процес, кој што повторно ќе кажам дека е развоен до универзитетскиот спорт, за да им дадеме шанса ние, како други агенции на социализација, освен семејството. Квота значи нешто квантитативно да го исполните. Тука сакаме да направиме квалитативен напредок. Е сега, бидејќи сме не една од земјите кои што е во транзиција, долги години се бориме за таа родова еднаквост. Иако 2004 година беше 2% во сите спортски организации и институции присуството на жените во спортот, особено во раководни улоги, значи многу е многу мало, многу поразителна бројка, сега е покачена, замислите, некаде на 8%. Ако ние чекаме, значи на секој 20 години да се покачува 5-10%, значи тука не можеме да гледаме напредок. Значи затоа се создаваат тие квоти, за низ таа квота да се подигне свеста, да сватат луѓето дека жените се половина од земјината топка. Значи замислите колкав потенцијал е неискористен. Постојат разлики во процесот на финансирање на машкиот и на женскиот спорт. Постојат разлики во медиумското прикажување и афирмирање меѓу машки и женски спорт. Постои во секое интервју меѓу разлика меѓу машки и женски. Сето тоа се стереотипи, сето тоа се предрасуди. Ние не се бориме с жените да бидат на врвот само. Туку се бориме еден ден да збориме за квалитет, бидејќи масовност и потенцијал на женските деца постои во спортот. Меѓутоа, подоцна, како што они одат нагоре во однос на таа адолесенција, тие се губат низ тој процес. Ако тука се направи еден таков систем, каде што ќе можат да се проценат нивните особини и ќе се потикнуваат, не зборувам сега само за како жени, туку зборувам и за менталните перформанси, за физичките перформанси, за функционалните, и кога тој систем на организација ќе го следа, значи тоа не е ништо друго освен спортски менеджмент, и кога тој спортски менеджмент ќе го почитува секој и ќе се следи, и ние ќе ги потикнуваме децата и родителите ќе бидат задоволни, а оние најдобрите таленти, нели, кои што имаат креативност, мотивација, дарба за тој спорт, значи ќе ги повлечеме во врвниот спорт. И тогаш таа е друга приказна. Значи ние прво мораме како држава, како институција да се погрижиме за развојниот спорт. Кога имаме добар развоен спорт, тогаш ќе имаме и здрави деца, и квалитетна младина, па и здрава држава.